Предпоставувам дека ова е делот, начинот на функционирање на СДСМ, Зоран Заев, Оливер Спасовски и останатите. На месеци не делат од изборите, свесни се и сплашени се од поразот. Единствен начин како тој пораз да го ублажат според нив е на еден ваков насилен, брутален начин да го обвинуваат ВМРО-ДПМН за нешто за што ВМРО-ДПМН воопшто не е виновно. Напротив, туку тоа е еден нормален начин на реализирање на активности за време на кампања.